претседателка. Со овој амандман јас и колегата Александар Велјановски предлагаме, односно планираме започнување со крупен капитален проект за регулација на речното корито на Вардар кај населените места во општина Јагуновце. Проектната документација е изработена и се наоѓа во фаза на ревизија. Проектот предвидува комплетна регулација на реката Вардар на земјени работи, подготвување на габиони, бетонски огради, цевководи, санација на постоечките мостови, изградба на нови монтажни мостови во населените места Туденце, Раотинце и Јагуновце. Воедно, овој проект предвидува и партерно уредување на просторот. На овој начин ќе се реши долгогодишниот проблем на жителите од овие населени места и ќе се избегне опасноста од излевање на Вардар, а со тоа и поплавување на околните домови, земјоделските култури, уништувањето имот и други природни катастрофи од поголеми размери низводно по течението на Вардар. Така, проектот е од исклучително значење за регулирање на водите и управување со можните природни катастрофи, што во изминатите години, сведоци сме, беше чест случај. Проектот би се изведувал во 2 години и би чинел околу 150 милиони денари годишно или вкупно околу 300 милиони денари за двете години, односно 2022 и 2023 година. Ви благодарам.